ние стануваме на тема култура, многу културни гости така му доаѓа имаме денес. Ирена ја имаме на линк со низината соговорничка ќе зборуваат за театарска представа. Тоа не каква било театарска представа, детска театарска представа, едукативна и плюс и работилница, така некако му доаѓа 3 во 1. Ирена, добро утро. Пред да не представиш твојата соговорничка, само да прашам дали престана да врне надвор или уште е депресивно? Добро утро, Искра, до тебе, добро утро до нашите гледачи. Во моментов престана да врне, инаку кога се подготвувавме за снимање, врнеше на вистина и беше депресивно, како што спомена и ти. Сега веќе не врне, затоа сме и овдека сместени под стреја. Инаку сакавме да бидеме, да снимаме тука поред кеот на Вардар. Како и да е, тоа не е причина ние да си извршиме нашата работа, да си разговараме. Предпладне ќе биде врнежливо. Попладне може надвор да снимате. Сега во живо под стреја. Ирена, повели. Под стреја. Благодарам, Искра. Ова утро ќе зборуваме за детска едукативна представа и работилница Марсовски пикник, која што ќе се случува во јавна соба во сабота во 11 часот. Наменета е за најмладата публика, а заедно со мене утринското кафе овде го пиеме покрај кеот на реката Вардар во центарот на главниот град Скопје со нашата и ваша утринска гостинка Изабела Јакимова, актерка. Изабела, добро утро. Добро ни дојде во Добро утро секој утро. Ве најдов, ви благодарам на поканата. Она што е повод за нашиот разговор е она детска едукативна представа и работилница која што ќе се случува во јавна соба во сабота во 11 часот. Наменета за најмладите има навистина интересен наслов Марсовски пикник. Ајде да им објасниме на гледачите, на родителите и на бабите и дедовците, оние кои што ќе ги донесат дечињата, за каква представа станува збор. Марсовски пикник се вика Марсовски пикник бидејќи главните ликови Марско и Вселенко доаѓаат од месечината, тие се воземјани. Идејата за целата представа е да ги едуцираме најмладите, па и родителите, за како треба правилно да се грижат за животната средина. Ја обработуваме екологијата, нели, рециклирање на ѓубре, правилно чистење, дека секој треба да си го чисти својот двор, како човекот ја загадува природата, тоа е дел од работилниците кои се вклучени и преку една ретроспектива на сите тие работи, на некој начин децата учат што не треба да прават. Оваа представа е интерактивна. Претпоставувам дека овие представи се многу интересни за дечињата од 5 до 12 години, така наменета е за таа возраст, бидејќи тука тие можат активно да се вклучат. А што представува, што ќе вклучува работилницата? Представата е направена по посебен концепт од примене театар, каде што немаме представа па работилница, туку работилницата е вклучена во самото дејство на представата. За да им биде поинтересно, за да немаме пресек представа па сега одиме на работилница, туку децата се вклучени некои 80% во целата представа и текот на представата зависи од нив. Ги викаме на сцена заедно со актерите и тие пишуваат на камери, работат заедно со нас, даваат идеи, ги решаваат предизвиците за да ја спасат планетата Земја од мрачниот глас, кој сака да ја уништи и да ја претвори во депонија. Зашто се вика Марсовски пикник? Има интересен наслов. Да. Затоа што марсовците доаѓаат на пикник на земјата, бидејќи на месечината веќе се е уништено и се е претворено во лаптоп. Значи сепак има некоја порака од оваа представа, затоа е едукативна, интерактивна и вклучува во нејза работилница. Да ја споменеме актерската екипа која што работи на оваа представа и ме интересира колку време се подготвувате за една ваква детска представа? Оваа представа текстот го напишав на одмор, летово. Ја работевме месец-два сигурно. Работевме на неа. Прво имаше една верзија, па тоа се менуваше во зависност од динамиката на самите актери. Актери се Гоце Андонов, он го игра едниот марсовец, јас го играм другиот, Ана Димитрова и Ане Блажевски. Оние играат Зелената сила. 4 актери сме. Представата е наменета за до кај 80-100 деца во публика и воедно представува и можеби најголема работилница што се има случајно во Македонија општо и прв вид на представа таков вид. Има ли интерес за ваков тип на представи? Да. Значи на премиерата кога ја направивме, родителите беа малце скептични каде ќе ги однесат децата. И до сега, во рокот помалку од месец дена имавме 5 изведби низ Македонија и
многу ми е драго дека од изведба на изведба има се поголем интерес за истата представа и поголем и на децата им е преинтересно да се вклучуваат во ваков вид на представи, затоа што прво се чувствуваат многу важни дека они решаваат едно такво големо прашање. Родителите исто така често се вклучуваат во работилниците, бидејќи нив им е интересно да помагаат, да ги подбуцнат децата што учеле дома. И е многу убаво затоа што на некој начин се повторуваат претходните знаења. Ја играме и за училишта, и за обично надвор од училишта публика. Изабела, покрај оваа представа, Марсовски пикник, што е следно што публиката може да очекува од тебе? Дали ќе останеш кај детската публика, кај со овие детски представи, или можеби има некој посериозен? Сериозен проект, кога кажува, мислам на проект наменет за повозрастната публика. Така. Последно ја спремаме Рудолф и Елф, новогодишна детска представа, која ќе се игра во декември месец. На 31 октомври имавме премиера на мобилен за дигитализација. Таа беше намената за деца, млади и за возрастни. И одлучив дека со Рудолф и Елф ја затворам детската програма. 2024 планот ни е да испродуцирам уште една детска представа и малку да работиме на некои по-сериозни текстови за повозрастна публика. Се уште не знаеме кои ќе бидат тие текстови и како, но за сега е тоа планот. Така да. Изабела, интересно ли е да се работи со деца? Дали е како изгледа кога ја измамуваш насмевката на најискрената публика, на најмладата публика? Полесно ли е со деца да се работи или со возрастни? Со возрастни. Сега би кажа гласот го изгубив кога работам со деца. Го изгубив гласот. Кај децата не функционира, само ја имаме ние приказната, па така ќе ја продадеме. Значи мора максимум енергија да дадеш. Актерскиот метод кај децата е 3 пати покомплициран од актерски метод за возрастни. За возрастни го имаме Станиславски, играме реализам и тоа е тоа. Возрастните можат да прочитаат и пауза и ако заборавиш текст да ти простат, децата не. Не. Затоа кажав најискрената публика. Значи актерскиот метод за пред деца, и тоа го зборувам со моите актери во тимот што ми се, е некоја компилација од Станиславски, од гротескно играње, правиш некои комбинации за тоа да биде интересно за нив. Исходот, Гоце Андонов, актерот кај мене во тим што е, он после секоја представа плаче. Од емоции, затоа што децата трчаат да се гушкаат со нас, да се сликаат и така ќе го опишам чувството после представа. Изабела, благодарам за гостувањето, посакувам успешна представа во сабота и се гледаме во некоја наредна прилика. Само и да ги поздравам екипата од Златен Зап, кои ни ги продаваат билетите и гледачите можат таму да набават билети и да им се заблагодарам за поддршката си во овие години и на јавна соба секако за истото. Благодарам. Овдека се одјавуваме од првиот линк. Студио?